Почитуван градоначалник на општина Чашка, господине Горан Стојановски, почитувани организатори на манифестацијата Здружение на граѓани за граѓански иницијативи Мел Мел 23 Мелница и Мак Мел Швајцарија, драги мелничанки и мелничани, почитувани граѓанки и граѓани на општина Чашка, почитувани пратеници, почитуван заменик министер, почитувани градоначалници, почитувани градоначалници од општините од Република Турција, почитувани претставници на медиумите. Со особено задоволство ја прифатив поканата да бидам дел од оваа манифестација Мелнички средби 2023 година, што за прв пат се организира годинава и токму овде во село Мелница, општина Чашка, и во оваа прилика сакам да изразам благодарност за укажаната чест до организаторите на оваа иницијатива, со поддршка на општина Чашка и Министерството за култура, која без друго има тенденција, но и мора да прерасне во традиција, значајна како за сите мелничани, така и за Чашка, но и за Македонија. Нераскинливата врска со родниот крај, со родителското огниште, е алка во синџирот на животот, што го поврзува и следи секој човек, без оглед каде го носат животните патишта. Нашите иселеници тоа чувство на врзаност, на тивката носталгична блискост, која што постојано ја топли душата, најдобро го знаат тоа низ секојдневните спомени и сеќавања за родниот крај, од каде потекнуваат. Коренот на сопственото постоење е дел од идентификацијата на секоја личност и силно вткаен дел на индивидуалното, но и колективното битисување. Така што разбирлива е желбата, но и силното чувство на обврска за изразување почит кон минатото, кон предците, кон родната грутка и заедницата од која потекнуваме. Печалбарската традиција од многу одамна е длабоко вткаена во македонското живеење, во нашиот народен фолклор и обичаите, како составен дел од националниот субстрат и посебноста, како обележје кое јасно говори и сведочи не само за заборавот и пиететот кон потеклото, туку и за љубовта и трајната поврзаност со него. Во тој дух и оваа манифестација, Иселеничка средба Мелница 2023, има едно крајно благодарна цел: да ги негува и чува корените од минатото, да ги зближи старите и нови генерации, вторите за да слушнат, да видат и да научат, а првите за да се потсетат на заедничкото извориште на постоење. На крајот сакам од оваа место уште еднаш, поздравувајќи ги организаторите на манифестацијата, да го нагласам она што мислам дека е најважна придобивка и квалитет на овие настани. А тоа е чествувањето и прославувањето на она што претставува една од најдрагоцените придобивки во човечкото социокултурно екзистирање, а тоа е родниот крај. На сите вас, почитувани мелничанки и мелничани, драги сограѓани, посакувам многу успех, просперитет, како на професионален, така и на личен план. И нека оваа манифестација прерасне во традиција, затоа што преку ваквите настани се чува македонскиот јазик, македонската култура, македонскиот идентитет и едно заедништво како силна порака како треба да ја градиме заедно нашата Македонија. Благодарам уште еднаш од срце на поканата.